По освојувањето на врвот Триглав на Алпите од страна на четворица планинари на Планинарското спортско друштво Осогово од Кочани, пред членовите на друштвото престојат уште бројни активности кои се однесуваат на планинарски маршеви, излети и походи. Имено во наредните неколку месеци до крајот на оваа година, календарот на активности на друштвото е исполнет со значајни планинарски походи во кои се планира и освојување на повеќе македонски врвови. Планинарското друштво Осогово има доста активности. Ние, како еден дел, овие четворица членови на експедицијата, имавме претходно уште една експедиција во текот на месец јуни, го освоивме највисокиот врв на планината Олимп, врвот Митикас, заедно со уште два врва на Олимп, тоа се Сколио и Скала, кој што исто така е голем предизвик, кој што е дури за неколку метри повисок од Триглав, но по тежината и по убавината, според мене, лично мислење, Триглав сепак е поубав и поголем вака како трофеј планинарски. Исто така, планинарското друштво организираше традиционален марш по повод Петровден, празникот на градот Кочани, го освоивме Царев врв, имавме припреми, го освоивме врвот Руен и врвовите на планина Плачковица, Туртел, Лисец, Чупино брдо и Бел камен. Ние сме, еве, лично мое мислење, благословени што живееме во Кочани и сме опкружени со планини, убави планини, убави врвови и така да имаме ретка можност како љубители на планинарењето да ни се достапни во секое време кога сакаме убави планини, кои што од друга страна па претставуваат и една подготовка за вакви експедиции кои тражат малку повеќе време, средства, но сепак задоволството е големо. Се очекува годината 2015 да биде плодна за членовите на Планинарското спортско друштво Осогово од Кочани, и тоа со бројни освојувања на врвови и учество на планинарски маршеви низ целата земја и пошироко во регионот.